Хорът при Средното общинско училище Яне Сандански, учениците от музичкото училище Боро Джони со концертни изведби, рецитал за браќата Кирил и Методи од страна на учениците од Јаха Кемал од Струмица, беа дел од годинешнава свечена академија која се одржува по повод 24 мај, денот на основоположниците на словенската писменост. Манифестацијата се одржува традиционално секоја година, а организатор на настанот е Општина Струмица. Традиционално веќе по не знам кој пат под организација на Општина Струмица во очи на празникот на сесловенските македонски просветители Свети Кирил и Методи се организира свечена академија по повод важноста на просветителите, а тоа се денешните наши наставници, учители и професори, кое што со организирана манифестација преку дечињата го одбележуваме денот, давајќи им чест на оние наши сограѓани кои што го пренесуваат сето свое знаење на идните генерации, тоа се нашите дечиња. Така да се надевам дека и оваа година, оваа свечена манифестација, свечена академија, ќе даде значење на она кон кое што се стремиме, а тоа е наставникот, професорот и учителот, кои што се толку драгоцени, креирајќи ја нашата иднина преку знаењето кое што ја пренесуваат на идните генерации, тоа се учениците. Браќата Кирил и Методи се родени во Солун во 9-тиот век. Раната младост исто така ја поминале во Солун, кој бил културен центар на Македонија. Солун бил двојазичен град, каде што покрај грчкиот се слушал и словенскиот говор, затоа што целосно било окружен со словенско население. Нивниот татко Лав бил византиски воен офицер.